Почитувани ученици, а и сите останати кои што го гледате видеото, добро утро, добар ден, добро вечер, или во завист од тоа нели кога ме гледате. Јас сум Антонио Неделковски, наставник по историја од Основното училиште Наум Наумовски Борче од Скопје. Во ова видео ќе ви зборувам за сметање на времето. Да видиме како народите во минатото го сметале времето, како денес се смета времето, но најпрво ќе започнеме со тоа како дошло до тоа да се смета времето, зошто се смета времето. Многу едноставно. Народите во минатото почнале да го сметат времето затоа што имале потреба. Не затоа што им било досадно, нема што да правиме денес, па ќе почнеме да го сметаме времето. Не. Луѓето имале потреба. Многу едноставно. Например, замислете се вие дека зборувате со некој другар или другарка седно и разговарате за некои настани што се случиле во минатото. Како ќе ги објасните тие настани ако не знаете, ако не се смета времето? Како? Никако. Не може да го објасните тоа. А веќе кога се смета времето, кога има начин како се смета, многу е полесно. Тој тоа се случило пред 2 дена. Тој тоа се случило пред 2 недели. Тој тоа се случило пред 5 месеци. Тој тоа се случило 2001. Тој тоа се случило 2005 година. Така е веќе се полесно. Токму затоа почнало да се смета времето. Се со цел да се направи некаков распоред на настаните, редослед, за да може да се објаснат тие настани. Тој што ве слуша, а тој што му зборувате, да му објасните на многу подобар начин, ќе му се објасни на многу подобар начин, односно многу подобро ќе свати. Токму затоа и се смета времето. Се со цел, уште еднаш да повторам, за да има некаков редослед на настаните и тие настани од минатото за кои што се зборува, подобро ќе се објаснат. Сега ќе ви дадам неколку примери од минатото како некои народи го сметале времето. Например, евреите го сметале времето од создавањето на светот. Старите египјани пак според владењето на фараоните. Иначе фараоните се владетели во Стариот Египет. Ќе учите понатака во наредните лекции. Како го сметале? Еве ви прост пример едноставен. Во 8-та година од владењето на тој фараон се случило тој и тоа. Едноставно. Хелените го сметале времето според Олимписките игри. Старите римјани пак од основањето на градот Рим, а пак христијаните од раѓањето на Исус Христос. Денес најголем дел од земјите времето го сметаат според раѓањето на Исус Христос. Муслиманите пак, за крај уште еден пример, го сметат времето од преселбата на Мухамед од градот Мека во градот Медина. Нема да навлегувам подетално за овие примери, бидејќи за нив ќе учите понатака. И кога ќе учите во тие лекции, тогаш и подетално ќе навлезете како го сметале тие народи времето. Јас сега најмногу ќе се осврнам на сметањето на времето според раѓањето на Исус Христос. Зошто? Затоа што, како што потенцирав пред малку, најголем број од земјите токму на тој начин и го сметаат времето денес. Всушност ние денес на часот по историја, а и во секојдневниот живот го сметате времето токму на овој начин. Сега малце подетално кој е тој начин. Го настаните што се случиле после раѓањето на Исус Христос, велиме наша ера. И тогаш годините идат нанапред. Прва година, втора година, трета година, четврта година, пета, 2015, 2016, 2017. Додека пак оние настани што се случиле пред раѓањето на Исус Христос, годините тогаш идат наназад. И велиме пред наша ера или стара ера, како сакате. 10-та година пред наша ера. 9-та година пред наша ера. 8 година стара ера. 3-та година пред наша ера. 2 година пред наша ера. 1 година пред наша ера. После тоа иде 1 година наша ера, 2 година, 3-та, 4-та и така натаму. Гледате, годините пред раѓањето на Исус Христос идат наназад, а пак годините после раѓањето на Исус Христос идат нанапред. И уште е многу важен момент. Доколку напоменувате, доколку кажувате година пред раѓањето на Исус Христос, мора да додадете пред наша ера или стара ера. Ако се случил некој настан во 10-та година пред раѓањето на Исус Христос, мора да речете 10-та година пред наша ера, 10-та година стара ера. Ако не кажете, тогаш ќе се мисли на 10-та година
по раѓањето на Исус Христос. И вие правите сериозна утка од 20 години. Затоа, задолжително секогаш, кој кажувате година, кој што треба да биде пред раѓањето на Исус Христос, мора да додадете пред наша ера или стара ера. Еве ви некои примери. 168 година пред наша ера. 323 година стара ера. Значи може да кажете и пред наша ера, а може да кажете и стара ера, сеедно. И уште нешто, кога пишувате во вашите тетрадки или пак куцате на компјутери, сеедно, место да ги кажувате во целост пред наша ера, пред новата ера, стара ера, наша ера, нова ера, сеедно, имаме кратеници, кратенки. Па така, пред нашата ера или пред новата ера, ќе пишете пред N.E. Толку. Стара ера, ST.E. Тоа се мисли на стара ера. Наша ера или нова ера, N.E. И еве уште наш примерите да ги повториме. Со кратенките. 168 година, год, пред N.E. Тоа се мисли 168 година пред нашата ера. Или, еве уште еден пример. 323 година стара ера. Значи можете и пред нашата ера и стара ера. И после имам уште еден пример, 2020 година наша ера. Значи, иначе нема потреба да ги додавате, да го додавате ова наша ера, доколку станува збор за година после раѓањето на Исус Христос, тоа се подразбира. Значи, ако кажете 2000 година, тогаш се подразбира дека по раѓањето на Исус Христос. Значи, воопшто нема потреба да ги додавате овие работи, туку само ќе да споменете годината. Додека пак, ако кажувате година пред раѓањето на Исус Христос, тогаш задолжително мора да кажете пред наша ера или стара ера. 2000 година пред наша ера. Ако кажете само 2000, се мисли на оваа после Исус Христос. А вие мислите сосема поинаку и всушност правите утка од 4000 години. И уште нешто, уште еден приказ, нели гледате 8000 година, 6000 година, 4000, 2000, значи гледате идат наназад и тука се раѓа Исус Христос и од тука идеме нанапред. И уште нешто сосема за крај, да објасним уште некои периоди кои што често ќе ги слушате на часовите по историја, а и во секојдневниот живот, ама мислам дека ова веќе го знаете по предметот општество што сте учеле. Десетлетие, век и милениум. Едно десетлетие е период од 10 години. Век пак е период од 100 години и милениум е период од 1000 години. Кога се случило тоа? Пред 5 века, значи 500 години. Кога се случило тоа? Пред 2 милениуми, значи пред 2000 години. Мислам дека овие периоди веќе ви се јасни, али чисто уште еднаш да ги повториме, да ги објасниме. Тоа е тоа. Во кратки црти, немаме многу време. Се надевам дека ова видео ќе ви помогне при совладување на лекцијата. Поздрав и се најубаво!